По денешната дневна представа Алиса во земјите на чудата, со која пред жирито и публиката се представија членовите на драмската секција од основното училиште Стојан Бурчевски Буриден од село Иванковци Велес, во вечерниот термин следуваше настапот на културното уметничко друштво Бранко Радичевик од Стара Пазова, Република Србија, со вечера на будалите, како и на драмската група при Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица со представата Бомбите во салонот Бумс во режија на Кире Георгиев. Утре, 1 јуни, во терминот на детски представи настапува театарската работилница од Прилеп со сонувачот, купувачот и уште нешто во драматизација и режија на Игор Трпчески. Во вечерниот термин, драмското студио пред Центарот за култура открива Паланка, кеја игра Не се клади на англичани во режија на Глигор Цветковски. Истата вечер ќе настапи Dream Team ЈБТ при гимназијата Јосип Броз Тито од Скопје со представата Ричард Трети во режија на Ана Варелова и Емилија Величкова.